Стандардно повестите во 10 се селиме во Собранието. Таму е колешката Весна Вилкова Тодоровска, како што најави колегата Александар Низина, денеска соговорничка е Сонја Михајловска од СДСМ. Ако не се лажам, тема на овој разговор е Законот за здравствена заштита. Добро утро, Весна. Повели се разговорот. Така е, Криста, тема ќе ни биде Законот за здравствена заштита, кој денеска е на Комисијата за здравство. Со Михајловска ќе разговараме и за многу други здравствени теми, бидејќи ќе искористиме нејзината професија, таа е доктор по професија, па ќе поразговараме и за целата ситуација со пандемијата во нашата држава. Добро утро, госпоѓа Михајловска. Добро утро. Ви благодарам на поканата денеска да ви бидам ваша гостинка и поздрав до гледачите од Собранието на Република Северна Македонија. Така, Михајловска, веднаш ќе поминам на првото нели наше прашање. Денеска на дневен ред на Комисијата за здравство е Законот за здравствена заштита. Што предвидува? Измените се мали, но мислам дека многу ќе ги задоволи сите оние потреби за здравствените работници. Да, денеска во 13 часот имаме комисија за здравствена заштита, каде ќе на дневен ред ќе го имаме законот за работни односи, за пензионирање на здравствените работници и соработници, каде ќе им биде дозволено да го продолжат договорот за пензионирање до 67 годишна возраст, така, за да се овозможи континуирана здравствена заштита на осигурениците на целата држава. Ова е на некој начин усогласување со законот за работни односи, така? Да, да, тоа е усогласување на законот за работни односи, каде ќе се пензионираат жените до 62 и мажите до 64 годишна возраст. Но во струките каде што ќе има недостаток и ќе нема доволно кадар, ќе им биде овозможено да го продолжат договорот за работа, тоа ќе биде во високото образование и во здравството. Морам да ја прашам, дали опозицијата ќе го подржи овој закон? Да, ќе го подржи опозицијата овој закон, ги повлекла амандманите и заеднички ќе го усвоиме овој закон. Да. Сакам да ве прашам, значи, вие сте доктор по професија, одблиску ја следите состојбата со пандемијата. Нашите власти ги олабавија мерките, бидејќи нели бројките исто така многу драстично се намалија на заболениот од коронавирус. Но Светската здравствена организација предупредува дека индиската мутација од овој вирус е многу поопасна и позаразна и дека ќе се прошири низ целата Европа. Дали ни се малку прерано олабавени овие мерки здравствени од нашите здравствени власти? Комисијата за заразни болести постојано ја следи ситуацијата во државата и мислам дека не се прерано донесени овие мерки. Значи, во последните 24 часа имаме 2411 тестирања, имаме 18 нови случаи на заболени од коронавирусот, а ситуацијата со новиот индиски тип на вирус ќе се следи дополнително и ќе се донесуваат мерки во тек. Ако дојде до проширување на индиски од вирус и во нашата држава, ќе се преземаат дополнителни мерки. Да, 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 како што беше во почетокот на пандемијата. Во тек имунизација, но опозицијата обвинува дека нема ниту вакцини, ниту вакцинирање. Нашите граѓани одат тука најблиску до Србија, па ниш Врање, така ги посетуваат секојдневно за да можат да се вакцинираат. Министерот за здравство Филипче најави дека денови ќе стигнат околу 500.000 вакцини. Од Синовак не е ни битно која фирма е, нели само да стигнат нашите вакцини. Да. Зошто на нашите здравствени власти, односно на владата, не оди од рака да ги набави навреме овие вакцини? Вакцините малку подоцна пристигна, бидејќи ние немаме представништво на веледрогерии што ги увезуваат, значи вакцините Pfizer и тие компании, и затоа малку подоцна започна вакцинацијата, но не можеме да кажеме дека не оди добро вакцинацијата. Значи вакцинирани се 420.821 доза на вакцина, а ревакцинирани се 168.284 граѓани. Вчера вкупно се вакцинирани 9.631 граѓанин. Бројот на лица кои изразиле желба за вакцинација преку веб платформата на вакцинација МК е 446.195 граѓани, што значи дека доволен број се вакцинирани од граѓаните, имаме доста и заболени, што значи
веќе почнува да се стекнува и колективен имунитет за кој има најави. Во почетокот се мислеше дека не се ствара колективен имунитет. Сега има најави пациентите со полесна клиничка слика дека можеби ќе створат и траен имунитет, така да ќе видиме како ќе се одвива ситуацијата. Имаме ли никакви проценки кога може да го стекнеме тој колективен имунитет? Некоја математичка... Некои математички точни проценки нема за колку време и колку ќе трае тој колективен имунитет. По некои научни сознанија мислат дека може да се создаде и траен имунитет, но тоа треба да оставиме да каже времето за да се направат испитувања, да се согледа каква ќе биде ситуацијата и така. Во некои градови веќе коронавирусот речи си да нема, тоа се 6 наши градови, неколку градови има по еден по двајца заболени од коронавирус. Да се надеваме дека ќе септември, таму октомври, може би и повеќе градови да бидат чити од заболени од коронавирус. Па тоа е одлично, значи градови дека нема ту еден случај, тоа е супер. Има градови каде има по еден, по двајца, значи и вчерашната бројка со само 18 заболени е добра и дај Боже да немаме ниту еден заболен и веќе пандемијата да исчезне и да си се врати нормално живот. Пред граѓаните треба да ги почитуваат и оние малку мерки што ги имаме сега. Да, да, мерките секако треба да се почитуваат, значи протоколите што ги дава министерството да се почитуваат од секој граѓани, значи се дозволија собири на отворено, најмногу до 100 луѓе и спрема бројот на капацитетот, но маски во затворено, растојање колку може да се држи на 2 метри, дезинфекција на рацете, секако да не бидат во приоритет на сите граѓани. Михајловска, ќе приминам на едно прашање, исто на еден закон. Во собраниска процедура, додуша законот е блокиран, е законот за новиот клинички центар. Дали има никакви преговори со опозицијата овој закон да така да ја помине, да биде деблокиран, да ја помине на блокада, да биде деблокиран и да, нели, да имаме нов клинички центар. Опозицијата обвинува дека околу 500 милиони евра треба да бидат потрошени, токму затоа и најголемата пречка за тие да се согласат да го донесат овој закон. До каде се овие преговори, дали воопшто ги има? Опозицијата постојано обвинува за се што се случува, па така и за клиничкиот центар. Преговори постојано се водат за да се деблокира и да се почне со изградбата на клиничкиот центар. Бројките им се многу, но со оглед на тоа што цел клинички центар ќе биде на едно место, не на едни клиники, да, како што тие замислуваат, без хирушките клиники, без педиатриските клиники, значи тоа ќе биде комплетен клинички центар. Пред 3 дена бевме на состанок со францускиот амбасадор и тој упати апел до опозицијата да го деблокираат законот за изградба на клинички центар. Бидејќи тој закон е од огромно значење за граѓаните, за економијата, за докторите, за специализантите, за сите пациенти. Така. Максимално ќе искористам вашата професија во јавноста, веќе се излезе со бројка дека 27.000 административци ќе добијат К15, но сите оние административци на некој начин што седеат дома, кој се пандемијата не жисто како би се во нашата држава, тоа се во министерствата, обштините, судовите, владините служби, ќе добијат К15, но тука се изземени здравствените работници. Дали нема никаква шанса да бидат вметнати затоа што тие беа токму во првите борбени редови против оваа пандемија, која би се најгуста? А сега е актуелна К15. Да, тоа е одлука на владата, нема да ја коментирам таа одлука. Секако секој ден е добре дојден за секој, за администрација, за приватен сектор, за сите. А здравствените работници добија помош во почетокот на пандемијата од 30.000 денари. Не е лошо и тие да бидат опфатени во овие мерки, бидејќи беа на првата борбена линија, ниту еден ден не користеа одмор и постојано беа на своите работни места и несебично се штедеа и помагаат на секој пациент. Така да нема да биде лошо да добијат уште една помош, да. Така. Имаме и покачување на плата од 5% најавена, нели во најава. По март беше најавено, март, април. Да. Значи, ќе го добијат ли ова покачување од 5%? Да, треба да го добијат тоа покачување од 5% и секако оправдано 100%. 100% заслужено? Да, заслужено во секој случај. Бидејќи постојано си беа на работни места, несебично се грижеа за пациентите, немаше одмор, немаше отсутства, сите несебично се залагаа и си ја покажаа својата хумана професија. Ќе
споминам на малку партиско прашање пред неколку дина, се да само одржа партиски состанок, ми се чини централен одбор имаше. Што беше договорено таму? Се договараш ли никаква агенда за локалните избори? Па да, веќе се најавува за локалните избори, веќе почнуваат подготовките за локалните избори, така да ќе почнеме со активностите. Така, ду има зелена агенда, вие дали имате... Не е најдоброто за нашата општина. Да. Ви благодарам, Гиловска, на нашиот разговор. Ви благодарам на поканата. Останете во добро здравје. Посакувам пандемијата да помине и да си се вратиме во нашето нормално живење. Да. Ви благодарам уште. Благодарам. Студиова беше нашиот разговор со пратеничката од редовите на СДСМ Сонја Михаиловска.